Виното и љубовта, вечна инспирација на уметниците. Пишувајте и фотографирајте на тема Вино и љубов. Испратете поезија, проза, љубовни пораки и фотографии. И тубите романтичен викенд од Јека Травел. Пополнете апликацијата на канал 77.мк _ љубов. Испратете ги вашите љубовни пораки и фотографии и очекувајте романтично патување од Јека Травел или подарок од канал 77. Вино и љубов во соработка со Јека Травел. Ете, знаете дека во соработка со Јека Травел и канал 77, денеска ќе доделиме на вистина едно супер патување за двајца во Банско, но тоа ќе биде малку подоцна, се тега доделуваме 5 подароци од канал 77, па те молам, драга колешки, Снешка, да извлечеш, ајде, еден по еден, 5 добитници за супер награда од канал 77, тоест не награда, тоест подарок. Да кажеме дека начинот на учество беше да се пополни апликацијата која што беше поставена на веб страната на канал 77. Добитник на првиот подарок од канал 77 е Спасенија Василева од Струмица. Напишала: дојди да ти покажам колку е тоа најмногу на светот. Уф, колку сум нетрпелива. Сања Георгиева од Виница напишала: на оној кому му ја подаруваш својата љубов, му даваш мог да те повреди. Само оној кој оваа мог нема да ја злоупотреби, заслужува да биде сакан. Овој подарок оди во Скопје кај Верица Кузмановска. Напишала да го бараш патот до љубовта со разумот е исто како да го бараш сонцето со светилка. Суштината на љубовта не е да ја сакаш совршената личност, туку да ја сакаш несовршената личност совршено. Вистинската љубов нема среќен крај, таа никогаш не завршува. Да. Ајде, аплауз, Кутја! Ајде! Сега, одешме ви видео. Значи, ќе ви пратам, јас ќе пратам податоци во агенцијата, пошто имате таму во Битола Јека Травел, тука во Штипе представништвото, и за да направите резервација. Мислам да се согласите со време, е така. Во хотел Зара е викендот, и ќе ви објасна таму.